Градежни работи за само 1,6 милиони евра. Оваа година завршила грчката фирма Интеркат на новата клиничка болница во Штип. Покажуваа декемвриските исплати од Министерството за здравство преку кредитот од Банката на Советот на Европа. Министерството за здравство како за сите договори, така и за овој исплаќа средства по извршени работи, односно по доставена времена ситуација потврдена од надзорниот орган. Министерството за здравство не навлегува во односот на градителите со други правни лица. Велат од Министерството за здравство. Споредбено со претходните две години, ова темпо на изградба е далеку поинтензивно, бидејќи лани Интеркат наплатил 300, а преклани само 200.000 евра. Доколку изградбата на болницата продолжи со ова темпо, тоа значи дека за нејзино финиширање се потребни уште најмалку 8 години. Што најблагоречено е депримирачко за сите оние кои беа оптимисти дека новата клиничка болница ќе ја има во предвидениот рок. Од овие причини, Банката за развој на Советот на Европа го откажа финансирањето на 13,43 милиони евра. А зашто? Министерот за здравство во заминување Венко Филипче изјави дека ќе се бара нов извор на пари. Надеж дека Штипската болница, која е здравствен сервис за над 200.000 граѓани на источниот регион, ќе биде завршена во пристоен период, се буџетските предвидувања за идната година, каде таа е планирана со 1,5 основни и 7,5 милиони евра кредитни пари. Во меѓувреме, додека изградбата на болницата одеше како шлепер во песок, се одвиваа судски спорови за милионски суми. Паѓаа глави на судии, а поединци непрекинато земаа необјасните хонорари. Од 500 па се до 1500 евра месечно.